Добар ден. Денеска во посета на нашата општина е амбасадорот на Австрија, нејзина екселенција Рената, господин Рената Коблер. Мене ми е чест и задоволство што имаме пакви гости, заедно придружувана со нејзиниот кабинет и представниците од амбасадата. Разговаравме на повеќе теми, помеѓу кои отворивме и темата за идни можни соработки со амбасадата во делот на културна соработка, и исто така отворивме и теми во делот на можна економска соработка на одредени правни субјекти во нашата општина. Исто така беа отворени и теми во делот на председателството со Европската Унија на Австрија и најавена поддршката од нивна страна и за Република Македонија, но и за нашата општина конкретно. И поразговаравме и во делот на тоа што хуманумо значи во Република Македонија од аспект на мултиетнички план, како се развива, шири, какви се плановите за градот, имплементација на идните проекти, заштита на животната средина и сето она што значи едно модерно и урбано живење во нашиот град.